Зарески, Асани на десна страна за Глигоров. Овој дел Ермедин Адем под повторно Асани во кругот на средината од теренот. Проигран Османи, Адем и Сени. Глигоров комбинација со Исени. Есени легува во 16-тикот во дуел со двајца противнички играчи. Се уште топката кај Исени, обид за шут на Байрами, одбиена топка и во 25-та минута од надпреварот во Чаир Шкупи Брегалница 1-0. Од добра брза комбинација на домашните. По ударот на Байрами одбиената топка ја прифати Османи и ја спроведе во небранетата мрежа на голманот Кобетич. 25-та минута од надпреварот во Чаир, Шкупи Брегалница 1-0. Домашната екипа, центар шут на Здравков, скок со глава на Лескаровски на 5 метри и прецизно во рамките на голот на Зендели во 67-та минута. Гостинската екипа Брегалница оштип изравнува на Чаир 1-1. Одличен центар шут на капитенот на Брегалница Горан Здравков, највисок во скокот беше Лескаровски.